Разликата меѓу двата часовника 3 секунди. Е, натаму траат шансите на Работнички, не реализираше МЗТ. Ефремовски бие од табла тројка! 81-81 на 3 секунди и 6 десетинки до крајот. Еден погодок кој што потсетува на некои минати времиња на неверојатно ривалство меѓу овие два клуба таму од крајот на минатиме што од она што го нацрта Атанасов ќе реализираат. Смит Мекјуан, тој ќе бие, 1 секунда до крајот, сочека, бие, задоцни со шутот, погодокот важи, но пак ќе се прегледува. Како што беше на крајот на првата третина, првата сигнализација на арбитрите е дека кош нема. Меѓутоа, ќе уследи проверка. Е, пак за милисекунди. Ајде сега за фрејмови од секундата ќе станува збор. Мислам дека доцна го исфрла, доцна е шутот. Прво светнува семафорот, па потоа кошот не важи.